Денеска во просториите на Црвен Крст Штип спроведена нова краводарителска акција во организација на навивачките групи Ултрабанда и Фаланга од Штип. Со ова се нуди можност да се спаси човечки живот во време кога тоа е повеќе од потребно. Ова е седма краводарителска акција која што организираат навивачките групи Ултрабанда и Фаланга и е одреден карактер и е се со цел да се собере доволен број на крвни единици за оние на кои што тоа им е најпотребно. Навивачките групи Ултрабанда и Фаланга се повеќе од навивачка група и се состојат од хумани луѓе. И сакам ова да биде повик за секој еден од нас да дојде и да учествува во овој хуман чин. Крводарителската акција започна во 12 часот и истата траеше до 16 часот. Дарителите на крв беа присутни уште на самиот почеток на акцијата, а право да дарува крв има секој граѓанин кој сака да го стори тоа. Сега организираме крводарителска акција. Организатори на оваа крводарителска акција се Ултрабанда, навивачката група. Акцијата е почната од 12 часот. Очекуваме голем број на дарители, затоа што предходните акции имавме голем број на дарители. Ова е трета акција за овој месец. Предходната спроведена краводарителска акција, организирана од страна на навивачките групи Ултрабанда и Фаланга, беше спроведена на 15 јануари годинава, каде краводарувањето беше задоволително.